Неговаме надеж дека треба да направиме се до последен момент, додека тоа е возможно, а тоа е некаде до почетокот на декември, односно се до можноста до одржувањето на прва меѓувладена конференција под раководство на германското председателство. И јас не само што владата, не само што и председателот апелира на тоа и сите други, јас апелирам до сите. Навистина, треба да се воздржиме заради тоа што ние сме пријатели со Бугарија. И колку и да е тешко, колку и да е болно, ова што го чувствуваме како неправда према нас, сепак треба да изнајдеме европско решение. Низ диалог, низ инвентивност, низ разговор, разбирајќи се меѓу себе за собствените позиции, ние за бугарската, тие за нашата македонска позиција, за да можеме и да изнајдеме решение.